Притисокот предизвикан од потребата за јавни настапи веројатно си го прави своето. Но кој било гледач, тешко може да не забележи кога нешто толку многу се користи. Освен прифатливите самопофални, вака да кажам и потенцирачки, пак ќе кажам, невообичаено многу, речиси во секоја реченица, се употребува едно исто зборче. Не ме плаши ниту овој предизвик, зборам. Пред се ни дава, зборам, мотив да ги воде работите кои што треба, зборам, на новаа влада. Познавајќи го, зборам, и првично, зборам, сите тие, зборам, им течат работите кои што течеле, зборам, природно, добиеме резултати, зборам, на Претпоставка е дека штом ангажманот се зголеми, приречицата „зборам“ ќе биде заменета со „работам“, оти на тие кои што ја користат само првата, судбината не им е наклонета. Како и на еден поранешен заменик министер од истиот ресор. Ја добивам пораки секој ден, секој втор ден дека дајте, они не знаат уште дека јас сум лидер на една политичка партија. И викаат, формирајте политичка партија, ние сите ќе гласаме за вас. Оние кои не формираат, туку презедоа партија, судбината изгледа им се насмевнала. Поради лошиот скор на поттурнувачот. Првиот пат не успеале да се протнат, ама вториот пат ги освоиле симпатиите и на шефот и на граѓаните. Да откријам нешто што до мене, овој, беше дошло уште кога госпоѓата Арсовска беше претседател на Сојузот на стопански комори. Таа се приближи на некој начин, не знам по кои канали, до ВМРО-ДПМНЕ и од она што го знам и беше желба да стане наследник на Кочо Ангјушев. Имајќи го предвид американскиот расплет, можеби изборот за градоначалник е подобра варијанта. Иако ниту тоа не е некоја сјајна опција, оти не постои можност да водиш локална самоуправа, а да не бидеш прогласен за комшија и крал на бетонот. Па макар крстејќи се секој ден во неа. Јас легнувам и се будам со карпуш. Денеска палам свеќа, меѓу другото, свеќи правам, палам за внукот, за снајката, за синот, за другата снајка, за другиот син, за цела фамилија, сопругата, еве, синот, нејзин, керка и така натаму и така натаму, и меѓу другото и за општина Карпош палам. Секогаш. Не е јасно каде, дали горе или долу се става последната свеќа. Ама таа им е догорена на сите оние кои стојат во редот за пасош или лична карта. И вообичаено, виновникот е непознат, па наместо дома се бара по туѓи куќи. Но 5 години беа во прашање за да се заврши оваа работа. Не е завршено, меѓутоа и Грција не ги спроведува сите обврски кои што ги има преземени. И на крајот, со сите преземени и незавршени обврски, со сите ветувања, реални или не, сите сме во очекување на изборната кампања. Уште пред да почне, јасно е како ќе изгледа. Значи, сега играва ќе биде цело време као две баби на балкони, као две комшике кои викаат: „Керка ти е курва“, другата вика: „Не, не, керка ти е курва.“ Употребата на колоквијалниот израз за учесничките во најстариот занает во нашата политика е тесно поврзана со предиграта, односно со формирањето коалиции и алијанси. Останатото е само чист секс. А тој не е ништо друго, освен утеха за сиромашните.